Речиси третина од работниците во земјава во јуни не добиле плата на време. Според податоците на Управата за јавни приходи, 67% од 70.000 компании во Македонија во јуни им поделиле плата во законскиот рок до 15 следниот месец на речиси 477.000 работници. 13.455 фирми задоцниле со исплата на плата за 57.300 работници. 3534 компании поделиле пресметки до УЈПа, но пари не легнале на сметките на работниците, додека 5633 фирми не поднеле МПИН образци за воопшто да исплатат плата. Поради ова, 18464 работници останале со празни џебови, бидејќи се уште не ја примиле јунската плата. За јули УЈПа се уште нема објавено податоци. Од расположливите информации се гледа дека со месеци наназад нешто под третина од работниците добиваат плата на време, а 14% од вработените имаат примања со огромно доцнење. Од УЈПа велат дека секогаш прво опоменуваат пред да пристапат кон присилна наплата од компаниите. Сите оние даночни обврзници кои не ја исполниле обврската во законскиот рок, согласно Управата за јавни приходи, за поднесените, а неплатени, како и за неподнесените и неплатени, МПИМ пресметки доставува опомени, пошто следува фазата на доставување на решение за присилна наплата од парични средства кај носителите на платен промет. Управата за јавни приходи ја зголеми транспарентноста во работењето. На интернет страницата на УЈПа може да се најдат детални податоци за исплатата на платите во земјава. Во однос на исплатата на регрес за годишен одмор за 2024 година, за која врската за исплата истекува до крајот на годинава, досега 7858 работодавачи исплатиле К15 на 108884 работници. За да примамат нови, но и да ги задржат постојните вработени, дел од фирмите веќе се пофалија дека годинава ќе исплаќаат К15 над 40.000 денари. Најмалиот износ на регрес за годишен одмор што треба да легне на сметките е околу 16.000 денари. Толку изнесуваат задолжителните 40% од последната просечна тримесечна нето плата во Македонија. Таа изнесува 39.771 денар за периодот од јануари до март годинава. Лани регрес за годишен одмор исплатиле над половина од фирмите во земјава, а на доместот го добиле околу 460.000 работници. Синдикатот регистрира над 10.500 поплаки од вработени кои лани добиле нередовна плата, не примиле регрес, добиле понизок износ или пак реагирале на други кршења на правата од работен однос.